На владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев, ваша екселенцио Георг Вуцас, амбасадор на Австрија во Република Северна Македонија, почитуван заменик министер за транспорт и врски, почитуван директор на јавното предпријатие за државни патишта ЕУ Прустеми, почитуван господин Андри Аранитаси, шеф на Европската банка за обнова и развој во Северна Македонија, почитувани градоначалници, почитувани пратеници од собранието, почитувани представници на изведувачите, Штрабак, на надзорните органи, почитувани медиуми, почитувани присутни. Особено ми е драго што денеска сме присутни, би можел слободно да кажам, на еден од најзначајните проекти за овој регион. Пуштањето во употреба на првата делница од експресниот пат Штип-Радовиш. Нема да кријам дека сум многу горд и радосен, а верувам, горди се и сите граѓани на Штип, Радовиш, Струмица, Конче и останатите општини, бидејќи добиваме модерен, квалитетен и безбеден пат. Посебно ми е драго што оваа влада толку посветено, максимално фокусирано работи на изградба на овој експресен пат, кој е изграден во рекордно време и тоа пред истекот на самиот предвиден рок. Експресниот пат Штип, Радовиш е ново, модерно решение во вкупната патна мрежа на државата. Овој експресен пат е пример како се гради квалитетно и навремено, притоа применувајќи ги сите најсовремени системи за задржување на возилата и изградба на објекти на целата траса согласно европските стандарди за оваа категорија на патишта. И кога корона пандемијата ги погоди сите сектори, градежинството се одвиваше без застој и се бореше. На овој пат се работеше интензивно, безпрестан во целиот изминат период. И во оваа прилика сакам јавно да честитам на изведувачот Штрабак и на надзорниот орган ГЕИНК, на инженерите од јавното предпријатие за државни патишта за комплетно успешно завршената задача. Експресниот пат Штип-Радовиш со вкупна должина од 40 км и се гради во две фази. Оваа делница што денеска ја пуштаме е со должина од 23,5 км. Патот е изграден со по највисоки стандарди за безбедно одвивање на сообраќајот. Ширината на коловозот е 12,5 метри, изградени се 4 клучки и тоа клучка Штип Југ, клучка Долани, Лакавица и клучка Бучим. Изведени се вкупно 7 надпатници и подпатници, 11 мостови, од кој еден е со должина од 322 метри и, како што предходно спомена и премиерот, е единствен ваков тип на градба во Европа. Од технички аспект имаме спој на модерно градежништво и верувам дека овој тренд на ваков тип на квалитетни градби ќе продолжи да се применува и по другите патишта и инфраструктурни проекти во државата. Она што сакам да го потенцирам е фактот дека овој експресен пат го подигаме на нивото на безбедност, со овој пат го подигаме нивото на безбедност во сообраќајот. Имајќи во предвид дека предходно имавме многу црни точки со несакани последици на овој патен правец, сега безбедноста ја зголемуваме на максимално ниво. Сакам да информирам дека интензивно се работи и на изградбата на втората фаза на овој експресен пат, клучката Три чешми до Штип Југ, која што треба да биде завршена во текот на 22 година, и делницата од Бучим до Радовиш, која што треба да биде завршена до август или септември месец оваа година. Овој експресен пат е дел од државната А4 рута, започнувајќи од граничниот премин Блаце, преку обиколницата Скопје, новиот автопат до Штип и преку овој експресен пат се поврзуваме со Струмица и соседна Бугарија. На тој начин добиваме брза и ефикасна патна врска во целиот југоисточен регион. Експресниот пат Штип-Радовиш е од огромно значење и за економскиот развој на регионот, ако се има во предвид дека овде работат околу 12.000 мали и средни предпријатија. Почитувани присутни, оваа влада покажа посебен фокус на рамномерно регионалниот развој на државата, инвестирајќи во модерни и квалитетни проекти кои носат економски бенефит не само за граѓаните, туку и за целата држава. Овој пат е символ на вербата и на посветеността на оваа наша генерација за развој и модернизација на државата,
за подобар живот и за доволни граѓани. Инвестирајќи во повисоко ниво на инфраструктурен развој, инвестираме во просперитетна иднина за сегашните генерации и за генерациите кои што доаѓаат после нас. Нашата цел е да создадеме квалитетна и модерна патна мрежа која ќе обезбеди високо ниво и безбеден и квалитетен сообраќај за сите. Во таа насока активно работиме на изградбата на втората фаза на експресниот пат Крупиште-Кочени, а во нашите планови е изградба и на нов експресен пат од Радовиш до Струмица и од Струмица до Гевгелија, како и други проекти кои значат економски развој за целата држава. Инвестицијскиот план, вреден над 2,7 милиарди евра во патната и железничката инфраструктура, го презентиравме и тој ни дава посебни перспективи за Република Северна Македонија. Капиталните инвестиции ги подигнавме на повисоко ниво и уверуваме дека со несмалено темпо ќе продолжиме да ги реализираме и во идниот период. Уште еднаш, на крај сакам да се заблагодарам на сите сегашни и предходни инволвирани лица од стручниот, техничкиот и од политичкиот спектар, кои несебично се вложија овој експресен пат денеска да биде реалност. На сите граѓани им посакувам со среќа да го користат овој пат, кој останува трајна вредност за целата наша држава. Ви благодарам.